Од денес па се до недела во Дубаи ќе се одржува вториот турнир во рамките на Карате 1 Премиер лигата, на која ќе настапат 629 натпреварувачи од 74 земји. Македонската карате репрезентација ја сочинуваат 14 натпреварувачи кои ќе настапат во дисциплините кати борби, а тоа се Поликсенија Јовановска, Сара Радичевска, Симона Заборска, Наташа Стефановска, Моника Стефановска, Ненад Келевиќ, Ферат Корбуличи, Енес Мајлагиќ, Петар Заборски, Берат Јакупи, Мартин Несторовски. Во составот на македонската селекција се и штипските каратисти Јована Георгиева, која ќе настапи во борби во категоријата минус 61 килограм, Емил Павлов, кој ќе настапи во категорија 60 килограми, и Жарко Арсовски, кој ќе настапи во категоријата плус 84 килограми. Инаку на првиот турнир што се одржа во Париз, македонските репрезентативци немаа забележителен настап, така да во Дубаи се очекува пресвртница со оглед на податокот дека се собираат поените за Олимписките игри во Токио 2020 година, кога каратето ќе го има првиот настап на најголемиот светски спортски собир.